Жителите на Пехчевското село Црни Кмрдна со прз за реализација на работната акција заедно до поголема детска насмевка. Акцијата обедини 60 млади деца и возрастни кои работеа на уредување на дворот пред детската градинка и поставување на детски реквизити. Ова акција беше поддржана од страна на невладината организација Камо Белчево и Општина Пехчево во рамки на иницијативата Мрдни со прст заедно со детската градинка 7 септември, а има за цел да ја подигне јавната свест за различните можности кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи за придонес кон специфични активности во рамки на заедницата, во кои граѓаните ќе можат да се вклучат индивидуално, но и колективно. На овој начин, жителите на Црник уштеднаш ја истакнаа важноста од правилното детектирање на приоритетите, но и обединувањето околу нивно реализирање. Жителите од село Црник најмногу придонесоа кон успешност на оваа акција и покажаа дека со соработка со институциите, односно соработката со институциите е возможна и дека со желба, ентузијазам и проактивност може да се случи промената што сакаме да ја видим. Од НВОКМ Делчево очекуваат да продолжи ентузијазмот на граѓаните за промена на нештата, но исто така очекуваат совесно и грижливо да се одржуваат општите добра.